Народот разбра дека треба да го искаже своето мислење. Како никогаш до сега меѓу 100 и 200.000 луѓе, секој ден, 60 дена во околу 30 градови, излегуваа и го изразуваа својот револт да допре до политичарите, изјави лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски во гостувањето на Топ тема на телевизија Телма. Да допре до оние кои што прифатиле туѓи агенди, кои што прифатиле туѓи сценарија, кои што по секоја цена сака да дојдат на власт, коцкајќи се со државните и националните интереси. Тие ги нарекуваа со најпоградни зборови. Тоа беше она што допре до народот. А никогаш не сум повикал на насилство. Сум повикал на изразување на револт. И тоа се случуваше 60 дена. Едно цвеќе не беше нагазено додека стотици илјади граѓани излегуваа на улиците. Тоа беа 60 дена со мирни протести кои што се за пример. Груевски смета дека она што се случи на 27 април било смислено сценарио на СДСМ да го испровоцира народот, согласањето во 18 часот, а можеле да го направат тоа во 14 часот. Но сега ќе кажам малку и другата страна. Она што допринесе да се случи она синоќе, што се случи, во голема мера го детерминираше самиот СДСМ со неговото однесување и неговите постапки. Со игнорирањето на народот, со провокациите кон народот, со подценувањето, со навредите. Знаете ли со какви се непоградни зборови ги нарекува? И уште една работа. Вчера имаше сценарио. Вчера беше темпирано токму во 18 часот сега само да го направи она што го направи. Кажете дека било сценарио? Еве ќе ви кажам зошто било сценарио. Зошто не го направија тоа што го правеа во 14 часот кога немаше народ со ова? Зошто го одбрал 18 часот кога знаја дека има десетина илјади луѓе пред собранието? Револтирани, испровоцирани, со денови на собрана, насобан гнев. Изборот на председател во собранието е незаконски, нелегитимен, противуставен и противделовнички, рече Груевски, а реакциите на меѓународната заедница биле очекувани после снимките кои излегоа од собранието. На вистина излегоа снимки што секој, кој што се уште ги нема собрано сите информации, бидејќи теоретски не постоеше време да ги собере сите информации, секој би реагирал што се случува, тепаат пратеници, толпа народ и така натаму. Според мене, тоа се очекувани реакции на меѓународната заедница. Меѓутоа, кога ќе се погледнат добро фактите, ќе се види дека она што се случи е незаконско, нелегално, против уставно и против деловничко обидување да се избери председател на собрание. Еве, вие сте долго години новина. Кажете ми, по кој член од деловникот на тој начин се бира председател на парламент? Како очекува некој и како може да очекува некој? Да ако го погледне деловникот, да кажете дека било сето тоа согласно деловникот, законот и уставот. Тоа беше флагрантно кршење. Кажете флагрантно кршење на правото. Како ги примате овие реакции на меѓународната заедница? Флагрантно, како очекувани, кога ќе видат таков вид на снимки. И? Првични реакции. Но ќе следи време, ќе се види што се случило. Ќе ги запрашаме нив. Еве, ќе дојдат сега, некој од нив. Разговарам јас по телефон. Јас синоќа со десетина представници на меѓународна заедница се слушнав телефонски. Ќе поминат сати, денови и така натаму. Ќе ги прашаме нив. Кажете ни, по кој член од деловникот е избран за председател Талат Џафери? Тие се, меѓу другото, и легалисти. Владењето на правото треба да важи во нивните земји и во нашата земја. И треба да важи секаде и неселективно. Не може за се да важи, ама е сега за избор на председател на собрание, нема да важи, гужва е, критична е ситуацијата. Албанскиот народ, си од народ што сака да живее во границите на оваа држава, а не во друга. Ние сме на негова страна. Ние се бориме да не дојде до реализација на некои радикални структури, кои што и на нив ким го растурат животот, рече Груевски. Граѓаните имаат свои секојдневни проблеми. Ние правевме се што е во наша мог да решиме многу од нив и многу решивме. Не постои влада во историјата на Македонија што за таков период решива толку многу проблеми на граѓаните, и инфраструктурни, и комунални, и отворање на работни места, и носење на стотици инвеститори кои што отвораа работни места, и решавање на социјални проблеми, зголемување на социјална помош, зголемување на пензии, 70% се зголемија пензиите, 90% најниските, зголемување на плати во администрација, отворање на работни места и така натаму и така натаму. Но невозможно е се да се реши. Груевски истакнува дека Македонија подолг период е предмет на надворешен обид за промена на владата со цел промена на уставниот поредок и името. Во една таква операција,
влезени се и многу странски средства преку одредени филантропи. Направена е огромна пропаганда против водеачката гарнитура, пред се против ВМРО ДПМН, со цел да се отсрани, да се ослабни и меѓународно и во земјата, да го изгуби кредибилитетот и надвор и од граѓаните, со цел да ослабнат институциите и народот сам да ја смени водеачката партија, да донесе друга на власт, која што има дадено ветување, кој што некој ги посакува и ги има за своја цел. Во еден таков контекст, точно е дека ние се соочуваме со проблеми на меѓународен план. Не значи дека сме изолирани, но дека се соочуваме со проблеми, се соочуваме. Но тоа е судбина на сите што се борат за државни и национални интереси во мали држави, кога некој однадвор има некои други цели. И не бојте да мислите дека јас не знам дека кога застанувам на браник на одбрана на некои државни и национални интереси, не сум свесен дека нема да добијам разни негативни пораки, казни или било што што е друго што ќе ме деградира, што ќе ме доведе во непријатна ситуација, што ќе ми направи штета на мене, на моето семејство, на мојата партија, на моите блиски. Го знам тоа. Но свесно одам, затоа што верувам дека само со упорност, залагање и борба може да се убеди и целата меѓународна јавност и сите оние што може би нешто наумиле, дека тоа не е добро за Македонија. Но постојат одредени цели на некои надворешни центри. А тоа сегде постојат? Кои што долго време не беа реализирани. И кои што конечно најдоа политичка гарнитура која е подготвена да го реализира. Но она што не го пресметаа во планирањето, во правењето на сценариото, е дека таа политичка гарнитура може да прифати што сака, но оди директно спротив волјата на народот и граѓаните. И дека колку и со измама да помине преку изборите и да добие некаков број на гласови со кои што може да искомбинира некаква коалиција за да ги оствари тие цели заради кои што се оврзале, дека тој народ реагира. Тоа е тоа, господин Чумас. Инаку, немојте да мислите дека мене не би ми било лесно, дека немојте да мислите дека ако сакам да им се допаднам на некои центри однадвор, не можам да го направам тоа. Да ветам се што ќе побараат и да го остварам. Мислите, јас не сум имал понуди? Мислите, не ми прогреле со мене со разни подршки, дека ќе направат се за мене, се што ми треба, само да помогнам тоа и тоа да се заврши? Дека цврсто ќе застанат позади мене? Дека ми гарантираат се и се што? Тоа значи, мислите, дека... јас не сум го имал тоа? На прашањето зошто во значени мигови бега од Македонија, Груевски запраша кои се тие значени настани на кои тој не присуствувал, затоа што кога и да се случило некој тежок момент во Македонија, тој бил со својот народ. Кога сум избегал од Македонија? Да прашам. При донесувањето на... Го чув тоа вчера, некој го спомена. Донесувањето на амнестијата на хашките случаи, при расправа во парламентот за прилично важни сет закони, при политичката дебата... Кои се тие прилично важни сет закони? Па сега, нема ако... смисла ки изгубиме прилично... Ако сум бил тука за илјадници закони... Например, на дебатата за буџетот го оставите Зоран Ставрески на црниот понеделник и така натаму. Значи... Ама тоа моја работа, министер финансија, беше човек. Во основа. Кога премиер брани буџет? Во комонвелското право премиерот го брани, ама ние не сме комонвелско право. А го образлага министерот, чуварот на државната каса. Ама ние сме континентално право. Одговорите ми, ќе ви одговорам се, дозволите? Да. Не ми дозволите. Значи, јас никогаш не сум бегал во никакви добри или лоши моменти. Јас често сум патувал, тоа е точно. И економски патувања и политички патувања. Некогаш ќе се поклопи некое патување да има со некој значаен интересен или лош настан во Македонија. Но веднаш сум наоѓал начин да се вратам, како што беше минатата година со поповите. Веднаш најдов начин да го прекинам одморот, да се вратам во Македонија и да помогнам колку што можам со моето искуство. А инаку, секогаш кога било некаков тежок момент, јас сум бил тука. Дали тоа било Комановските настани, дали тоа било времето кога беше Смилковско езеро, дали, не знам, кои сакате потешки моменти за Македонија, кажете ги, јас сум тука. И синоќа јас бев тука. Со авионот кој што беше прв, не имаше преходен авион, еден сат порано, со него ќе дојде.
Зоран Заев и раководството се свесни дека го прекршија деловникот и свесно влегоа во тоа прекршување, затоа што се дел од сценариото, и затоа беа охрабрени, поттикнати. Сега е важно да се смири состојбата, да се разговара, да има диалог и да се најде начин државата да излезе на прав пат. Оние што ја заглавија да престанат да го прават тоа, потенцираше Груевски.